Декември е месец на многубројни предновогодишни коктели. Ја започнуваме, се разбира, оваа практика токму вечерва со еден коктел на кој ќе учествуваат или кој ќе биде во организација на една група бизнис или деловни жени од Република Македонија. Ја поканувам госпоѓата Катерина Барзова, собственичка на Баргала од Штип, да испромовира свечени шалвари од Лила Свила, рачно исцртани со абстрактни елементи. Катерина Барзова е во комбинација со Сонја Петрушевска, член на надзорен одбор и веде директор на ИК банка. Се разбира дека фабриките не одат без банките, затоа и се направила убава спарка. Сонја носи едноставна елеганција на црн сатен со околувратник, со украсни детали и појас во идентичен манир. Мирјана Марковски Андревски, собственичка на адвокатска канцеларија, во една кармен верзија од црн памучен сатен со градина од рачно изработени ружи. Госпоја Љубица Рубен, собственичка на Менс Легис, во занезе својствена, бескрајно романтична тоалета од бел американ сатен со орнаменти во форма на лотосови цветови, во циклама и лозе боја, дијагонално поставени по целата должина на фигурата. Госпоѓа Сонја Панева, професорка по македонски јазик во Државното средно економско правно училиште Васил Антевски Дрен. Носи свечен фустан од маслинесто зелен сатен во долниот дел, обвиткан со нагожван тул во бордо боја и украсни камења во делот на појасот. Та е среќа и тоа најдобро го потврдува Ана Христовска, кореспондент преведувач во просветно дело, носи навистина преубав двослоен коктел фустан од црн памучен сатен, обвиткан со црн тул и збогатен со црн појас од нагужван сатен. Целата креација е надополнета со цветови во бордо боја и штрас елементи. Олгица Илоска, собственичка на хотелот Инекс Горица Парк и на градежната фирма Ремис, во кадифен костум од индиго боја станува збор за пребогат дводелен комплект везен во горниот дел со срма и детали од камења. Орхидеја Огњановска, собственичка на Магнолија, во дводелен комплет од кадифе во бордо боја, корсет и здолниште, надополнети со интересни детали од ленти од тул во пределот на градите и во долниот дел од сукничката. Маријана Перковска, собственичка на Ист Комерц Санда, носи фустан од црн жерсеј, украсен со чипкани и сатенски ленти во горниот дел, нагласена во струкот со дискретна машна. Катерина Ристова Астерут, магистер на правни науки на Правниот факултет во Скопје, екс-парламентарка, вечерва носи коктел фустано од италијанска без чипка со специфичен крој, со појас од сатен и чипкани додатоци на истиот. Јас се извинувам, веројатно направив лапсус,
izvini Karolina, rekao Katarina namjesto Karolina. Tako je to ako ga nekoga pre mnogo dobro poznavate. Izvinite što je. Zorana Kostovska, koordinator vo komercijalna banka i zajedno s voditeljkite Aneta i Eli od Makedonskata radiotelevizija, koavtorka na večerašnjovo scenarijo. На подготовката на вечерашниот хепенинг. Настапува во неодредена нијанса на памучен сатен, сатен со мулаш од црн тул. И конечно, да ви ја представам Сонја Тодоровска, собственичка на Рио Кафе, во фустан склопен од корсет и долен дел во раскошна А форма, изработен од американски сатен и украсен со розе и беш цветови. За мене нема чаша, меѓутоа ќе се напијам во бекстејџот. Ви благодарам многу.